Се погласни се заканите од земјите членки на Европската Унија за повторно воведување на визите за македонските граѓани, а со тоа и активностите за да се спречи ваквото можно идно сценарио. По неодамнешната посета на министерот без ресор Неждет Мустафа во Битола повторно пред ромското население, се говореше за опасностите од злоупотребата на безвизниот режим. Во последните месеци е намален бранот на баратели на азил, но исто така радува фактот што и некои земји членки на Европската Унија кои што беа, да речем, условно полиберални во делот на легислативата за барање на азил, ги ја има иницијатива за промена на легислативата со тоа што веќе, например, постапката за барање на азил, да речеме во една Белгија која што можеше да се влечи со години, сега се намалува на 4 месеци, така да веќе и се укинува паричната помош која што претходно ја примат, за кој што едноставно се лажа, да речем, условно луѓето, така да во наредниот период се помал ќе биде бројот на баратели на азил, но исто така и се поголем ќе биде бројот на оние кои што ќе бидат вратени од земјите на Европската Унија. Според последните статистики на Frontex од пред еден месец, од Македонија баратели на азил биле околу 2700 лица на ниво на Европската Унија, а од Министерството за труд и социјална политика тврдат дека од месец во месец бројката се намалува. А во почетокот бевме, меѓутоа со оглед на мерките кои што ги превзеа владата, сега, значи можам да слободно речам дека не сме на врвот, туку веќе спаѓаме во оние земји кои што одат се подолу и подолу во поглед на бројот на баратели на азил. Предничи Босна, Косово, Албанија, така да Македонија можам да кажам дека има позитивен тренд во намалувањето на бројот на баратели на азил. Една од причините за барање азил се погрешните информации кои ги добиваат лицата од страна на роднини, пријатели или пак самите организатори на ваквите азилантски тури. Затоа се зголемени и казните за организаторите. Последните измени на кривичниот закон беа токму во таа насока, дека оние организатори, да речеме на шопинг тури или пак организатори на азил, на тури за азил, едноставно ќе подлежат на кривична одговорност. Исто тоа е како на пример член 418 закон за кривичниот законник, кој што се однесуваше на исто како мигранти ќе се третира, така да казните ќе бидат енормно високи за оние кои што се организатори. Да кажам да на пример за мигранти е минималната казна 4 години, па нека размислат. Според статистиките со кои располага Министерството за труд и социјална политика, на почетокот од добивањето на безвизниот режим пред 2 години, најбројни баратели на азил биле од албанската етничка заедница, додека сега сликата е променета и ромите се најчестите баратели на азил.